Постигнат е конечен договор за откупот на тутунот на денешната средба помеѓу министерот за земјоделие Аријанит Хоџа со претставници на тутунари и откупни компании. Барањата на незадоволните тутунари беа за динамиката на откупот и вишокот тутун. Динамиката на откуп се одвива некаде околу 700 тона дневно и врз основа на оваа динамика се заокружува дека ќе се почитува законскиот рок на откупот на тутун за оваа реколта, односно оваа сезона. Сите откупувачи покажа уште еднаш подготвеност дека вишокот тутун надвор од договореното за своите кооперанти ќе го откупат и тоа ќе се види заклучно 15 февруари. Тутунарите бараа зголемена динамика на откупот и реална проценка, пунктовите да бидат отворени и во саботите, како и, ако е потребно, рокот за откуп да се продолжи. Се постигна договор дека сите компании кажаа дека ќе бидат сите ваги отворени до преземање на сиот тутун. Сите оние тутунопроизводители кои имаат вишок на тутун, да одат во подрачните единици на Министерството за земјоделие, да кажат колку вишок тутун има и каде има договор. Поради лошата година и реколтата, цената останува непроменета, дециден беше министерот Хоџа. Тоа се потврди дека, за жал, не зависи ни од нас, ни од нив. Временските услови се вакви како што се. Тутунот е многу послаб од тоа што на почетокот ние не можевме да утврдуваме која е таа нијанса на послаб тутун. Проблемите со откупната цена на тутунот предизвика слаб откуп од почетокот на сезоната, а досега се откупени само 40% од планираното.